Biti dobro utro. Što je vašata dinešna tema? Добро утро. Денеска, како што можете да забележите, се вклучуваме на линкот со поранишниот градоначалник на град Скопје, Куца Трајановски, со кој што верувам ке имаме можност во наредните 10 минути барем малку да им ги разјасниме нејаснотиите на граѓаните кои што во периодов честопати знаат да ги збунат. Добро утро, господине Трајановски, и ви благодарам за денешното вклучување во утрински брифинг. Добро утро за вас. Добро утро за граѓаните на градот Скопје и благодарност што имаме можност да продискутираме за некои актуелни теми во градот Скопје. За почеток би почнале со она што се случува во спортскиот рекреативен центар Треска. Таму се случуваат активности, се рушат дел од објектите. Граѓаните бараат одговорност од актуелниот градоначалник Петре Шилигов. Тој пак вели дека не е надлежен, ги повикува надлежните од општина Сарај, по чии ингеренции е спортско рекреативниот центар, и вели дека градот нема никакви ингеренции, затоа вината ја бара кај вас, односно во раководството во кое вие бевте градоначалник. Може ли да ни кажете што е вистината и зошто на некој начин се забележува дека се прифрла топката? Вистината е многу јасна, меѓутоа некој секогаш сака да ја префрли, господинот Петре Шилигов секогаш сака да ја префрли на некој друг, тоест на мене и на ВМРО ДПМНЕ. Меѓутоа треба се подсетиме дека господинот Петре Шилигов пред почетокот на кампањата за локалните избори 2017 година отиде на езерото Треска, таму се сликаше со сите негови соработници или советници што требаше да бидат во градот Скопје, во кое што многу јасно и чисто кажа дека ако го добие мандатот од граѓаните на градот Скопје, ќе го ревитализира езерото Треска, дека после 20 години, не знам колку, езерото Треска поново ќе биде ставено во функција. Тоа што ги знаеше состојбите и под кои чии ингеренција е, и каква е состојбата со спортско рекреативниот центар Треска, меѓутоа ги излажа граѓаните дека тој ќе го ревитализира езерото Треска. Така да сега почна видата да ја префрлува на мене, значи на градот Скопје, во смисло на тоа дека 2011 градот Скопје донел одлука со која што ја префрла надлежното од градот Скопје на општина Сарај за спортско рекреативниот центар Треска. Тоа не е точно, нека го извади тој документ, нека извади таа одлука и нека ја покаже јавно на граѓаните кога со одлука Советот на градот Скопје ја предал надлежноста на спортско-рекреативниот центар Треска од градот Скопје на езерото Треска. Нешто кога ќе ветиш, треба да оствариш. Или ако не оствариш, тогаш треба да се извиниш и треба да кажеш кои се причините кои што, поради кои што тоа не може да се оствари. Така, само... Не може камперите да видат така, на таков начин, неинформирани, да не разговара никој со нив, да дојдат со булдозери и да почнат да ги рушат. Значи... Само да објасниме, велите дека нема таква одлука од Советот на град Скопје, тогаш како се случи да се прифрлат ингеренциите од градот Скопје на општина Сарај? Ингреците се префрлени преку владата на Република Македонија во ноември месец 2013 година. Така да градот Скопје нема таква одлука донесена. Се наоѓаме пред поранишниот Луна парк. Исто така на езерото Треска оваа влада го пренамени од земјоделско во градежно земјиште. Тоа јасно зборува дека таму сака да се направи некоја градежна експанзија. Да, тоа не биде веќе спортско рекреативен центар, туку да биде таму со многу објекти, хотели, значи индивидуални куќи, не знам што се. Значи затоа треба да ги информира господинот Шилигов и да им каже која е точната вистина за спортско рекреативниот центар Треска. Како што кажа, се наоѓаме пред поранишниот Луна парк. За жал, овој објект веќе неколку години не работи. Граѓаните со нетрпение очекуваат повторно да проработи или да има каде да се прошитаат, да ги прошитаат децата. И оно што е интересно е тоа што во неколку наврати советниците од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ бараат одговорност од градоначалникот Шилигов зошто не работи Луна паркот. Повторно тука има препокување со сегашната и поранишната власт. Вие велите дека сте оставиле готови проекти, тој вели дека тие проекти не се соодветни, а на крајот сепак Скопје како метропола е таа која што трпи и нема еден забавен парк. Која е вистината? Значи, добро е што се наоѓаме тука, токму тука, во забавниот парк во Скопје, тој е познат во меѓу граѓаните како Луна парк. Значи, може да видите во каква состојба се наоѓа. После едно 4 години негова неработа. Ја можам да кажам што ние сме направиле.
тоа се јас како кога бев како градоначалник на градот Скопје, значи ние направивме проект, направивме партерно уредување на забавниот парк, тоа може да се види. А исто така набавивме 7 справи, од кои што 3 се адреналински, значи еве како би требало тој да изгледа според проектот. Еве ги справите кои што се набавени од страната на градот Скопје. Ова е едната адреналинска справа. Значи еве втората адреналинска справа исто така. Значи имаме детски исто така справи. Значи овие справи се набавени, меѓутоа се уште не се во функција. Набавени уште 2017, почетокот на 2018 година, и тие справи лежат во некои магазини, а може би и се плаќале жарина за нив. Од не знам какви причини, господин Шилегов го стопира или го стави во фиока овој проект. Иако неколку години тој го буџетира во буџетот на градот Скопје, може да видите дека имате и во 2020, имате и во 2021, па предвидуваше некој нов концепт, не му се допаѓал овој концепт, ама не можеш ти веќе на направен проект, проект кој што е готов, проект кој што требаше 2018 година да биде ставен во функција со овие 7 справи. Овие 7 справи кои се набавени, во цената на набавка влегуваше да се донесат тие справи, да се направи фундаментот, кои што се многу големи тие фундаменти, тоест постојето, да бидат монтирани и да бидат пуштени во употреба. Ја ви гарантирам дека со сигурност ви гарантирам дека овие справи можеше 2018 година да проработат. Тоест 2018 година да вратиме радоста и забавата кај младите деца, кај тинеџерите, кај оние кои што го сакат адреналинот, кај возрастните луѓе, кај родителите, за да можат тие три години, значи за да можат да уживаат во Луна паркот. А господин Шилегов понатака со многу концепт можеше да го дотерува, да го видоизменува станатиот дел и слично. Ја не знам како ќе го објасни тоа што тие 7 справи се уште лежат по магазините во градот Скопје. И уште една тема која што е вака од исклучително значење за Скопјани, се уште не профункционира универзалната сала. Еден проект, уште еден проект се пуништи. Сега имаше потоа некои размислувања да се урне, па се примисли актуелната власт. Со објаснување проектите дека кои што вие сте ги изработиле се исто така скапи, дека се нефункционални, се бараат нови начини што да се прави со овој објект. Меѓутоа, за жал, во Скопје се уште нема каде да се одржуваат големи настани. Тоа е уште една неконзистентност во тврденијата на господин Шилегов, да речам лажење на јавноста. Значи, секоја за било кој проект кој што е предходно направен, тој не е добар проект. Треба се прават нови проекти, да се почне се од почеток. Како да Скопје почнува да функционира откако господин Шилегов е на власт во градот Скопје, тој се градоначалник на градот Скопје. Значи, еве го проектот за универзалната сала. Овој проект беше направен 2017 година, уште во мај-јуни, и тогаш, бидејќи се уште бев градоначалник, отидов кај господинот Аладжозовски, кој што беше веќе министер за култура, му годне со проектот и викам, господине министер, еве го проектот, вие можете да го реализирате и да бидете запаметени како министер кој што ја направи универзалната сала во градот Скопје. Практично ова беше и конгресен центар. Меѓутоа, ништо од тоа, еве го, и овој проект 3,5 години се држи во фиока, за да постам тоа рече добро, ќе нема да го правиме тука, да правиме тука универзална сала, ќе ја дислоцираме за да тука направиме парковско зеленило. Ја мислам дека таа идеја со парковското зеленило треба да ја поврземе со изградбата на зградите во комплексот на поранешна треска, веќе тогаш во истиот детален урбанистички во тој детален урбанистички план, значи ќе им треба повише зеленило. Во секој случај, на граѓаните на градот Скопје им се ускрати можноста да имаат универзална сала. Ќе видите дека оваа универзална сала е практично е истата или во истиот облик, во истата форма во која што е и постојната универзална сала. Значи, поново изгубени 3 години за овој исклучително значен културен објект во градот Скопје, кој што е го останува на времето на заборавот. И некаде пред крајот на разговорот, еве би сакала да се навратам повторно на спортско-рекреативниот центар Треска, меѓутоа и на овие останати објекти. Пред неколку дена во изјава за нашиот медиум за Слободен печат кажавте дека ви е жал што не успеавте во вашиот мандат да го ревитализирате езерото. Еве тука ќе ги спомнам и овие проекти. Потоа имаше и некои коментари дека сте имале време тоа да го направите. Каков е вашиот впечаток?
Види, мојот печаток е дека градот Скопје активно и јас како граничен Скопје, како граничен на градот Скопје активно работевме на реализација на овие проекти. Ако земете овде забавниот парк, ние претходно направивме проект, имавме студија за јавно-приватно партнерство. Имавме два тендери, јавни тендери меѓународни за јавно-приватно партнерство во кое што не се пријавија фирми, бидејќи е многу скапо за овој проект да функционира со јавно-приватно партнерство. Господин Шилегов доби студија, Кобајаги бесплатно, значи студија, донација за забавниот парк, во кој што, според која што студија, забавниот парк чинеше 12 милиони евра. И ако се додадат овие 6 милиони евра кои што се со овој проект кој што ние го имаме, или 2 милиони евра за овие набавени справи, тоа би било 14 до некаде 18 милиони евра овој забавен парк. Значи, ние работевме интензивно на обновување или на нов забавен парк во градот Скопје. Исто така на езерото Треска, ние уште од првиот ден работевме. Нека исчистиме некаде околу, може би, 1000 метри кубни талог и мулј на езерото Треска. Значи, дојдовме до бетонскиот дел, го исчистивме, го исправме. Проблемот беше од околу донесувањето на водата, која што треба да биде втора категорија за бањење на луѓето. Требаше да биде донесени од реката Треска, меѓутоа испитавме таа беше загадена. Подевме дури до Кичево, каде што има депонија, која што пол од депонијата се исврла во реката Треска. Исто така во Самоков, значи фабриката која што произведува оружје, исто така имаше различни мазива и уља кои што биле испуштени во езерото Треска, и работеме на издонјање на пречистувач кој што треба да ја пречисти водата која што треба да биде во езерото Треска. Меѓутоа, еве, заврши мандатот и не успеавме во тоа. Меѓутоа, до крајот градот Скопје имаше таму чуварска служба, имаше 20-тина работници кои што го одржуваа зеленилото околу езерото Треска. Можете да ги прашате и камперите дека беа сигурни и сигурни со оглед на тоа што имаше чуварска служба, а исто така дека постојано околу езерото Треска беше одржувана хигиената во смисла на чистење на зеленилото и другите површини. Господине Трајановски, навистина е кратко времето и нема да можеме да ги опатиме и останатите можеби проекти кои што почнавте да ги работите, не ги завршивте, па сега греганите се уште чекаат нивна реализација. Ви благодарам за денешното вклучување во утрински брифинг. Благодарам и на вас. А ние се одјавуваме од тука, од градскиот парк.